Почитувани, јас сум професор доктор Дејан Мираковски, ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со огромна чест и задоволство денес ви се обраќам како дел од H2EU Алијансата, исклучително амбициозен проект кој ќе постави нови стандарди во меѓународната соработка помеѓу универзитетите. Универзитетот Гоце Делчев, основан во 2007 година, е институција изградена врз принципите на инклузивноста, различноста и соработката. Со визија за обезбедување квалитетно образование, иновации и социјален напредок, денес важиме за модерен центар кој нуди знаење, инспирација и успех за нашите студенти, но и за заедницата во која живееме и твориме. Сместени во источниот дел на Републиката, како втор по големина и најдигитализиран универзитет во државата, ја носиме одговорноста да подготвуваме голем број домашни и странски студенти за предизвиците на 21-виот век. Нудиме автентично образовно искуство преку напредни електронски платформи, современа технолошка инфраструктура, врвни лаборатории од областа на природните, техничките, медицинските и општествените науки и блиска соработка со реалниот сектор за примена на стекнатото знаење. Како дел од H2EU Алијансата, го споделуваме нашето знаење, ресурси и искуства со партнерските универзитети, создавајќи динамична и иновативна образовна средина. Особено сме горди што нашиот универзитет ја предводи реализацијата на e-кампус платформата, клучна компонента за иднината на образованието, која, сигурен сум, ќе даде значаен придонес во оваа алијанса. Заедно можеме да ги претвориме предизвиците во можности, да создадеме вистински, применет европски универзитет и да ги креираме идните европски граѓани. Верувам дека соработката во рамки на H2EU Алијансата ќе биде позитивен пример за високото образование во Европа. Да ја изградиме иднината заедно.